Eurovizija bi go predstavuva Noken Express na kanal 77. Ti garantiram дека Дзинго веќе го бара телефонот на Заев. И дека Дзинго ќе биде тој што, да не употребам лош израз, ќе расчисти многу скоро со господинот Латас и со госпожа Ивона. Дзинго тие работи подобро од сите на Совдека и веројатно повеќе од овие што не слушаат и не гледаат го разбира. Така што ако го нема телефонот, упаничен е еден да го најде телефонот на Заев. Noken Express на канал 77.